Ликовната есенска сезона во Битолскиот офицерски дом започна со 19-тото издание на големата меѓународна ликовна изложба АМА. Изложбата беше претходно представена во светските галериски простори во познатите центри во Европа, Африка, Азија и Америка, а во Македонија изложбата доби поддршка и одговор од 120 уметници од 80 држави. Во подготовката, селекцијата, кураторството и многу други активности учествуваа голем број истакнати ликовни уметници, куратори, ликовни критичари, културни работници, меѓу кои Марија Дела Вега од Аргентина, Марио Квадрароли и Марио Диеголи и професорот Ренато Галбусера од Италија, Мартин Кенеди од Сейшели, Мартин Бредли од Велика Британија, Теа Лами од Финска, македонските уметници Влада Ѓорески и Лили Бошевска, како и Филип Читарини од Франција и Арлин Доарес од Португалија. Изложбата е уникатна тематски по бројот на застапени уметници, техниките кои се користени, времетраењето, географската застапеност и секако по благородната идеја и порака која ја пренесува оваа светска изложба. Со вернисаж презентирањето на оваа значајна изложба се интензивира меѓународна ликовна соработка и го етаблира офицерскиот дом како галериски простор со сериозни ликовни можности и меѓународна препознатливост со општиот културно-информативниот центар. Во 2023 година Битола преку овој настан ќе биде носител на главниот проект кој ќе биде дистрибуиран во значајни ликовни центри во светот.